Правдата често пати на луѓето им е потешка од неправдата, рекол некој мислител. Голема е одговорността да се биде носител на правда и да се биде праведен. Потребни се добри закони, потребно е почитување на законите од судската, извршната, законодавната власт, од институциите, од секој професионалец и секој граѓанин поединечно. Потребно е и свест и совест дека само општество поставено на правда и правичност носи мир и е добро место за живење на граѓаните. Значи, затоа како извршна власт, со вас судиите, исто така и со обвинителите, стручната јавност, се обидуваме да ги согласиме законите според европското законодавство и препораките што се бараат во поглавието за правосудство во преговарачкиот процес што очекуваме да почне со Европската Унија. Но клучна обврска за вас како судии и на сите нас како држава е да обезбедиме конечно функционална правна држава. Правото и правдата мора да бидат достапни за секој граѓанин и да важат неселективно подеднакво за сите. Апелирам вие да си ја работите работата според совест и законите, непристрасно, објективно, професионално, без прифаќање странични влијанија, од кого и да доаѓа тие влијанија. Законите вештитат, а законите во оваа држава се спроведуваат и ќе се спроведуваат. Правото за извршување на правдата е во ваши раце и одговорноста за реализација на правдата е исто така ваша. Еве ќе искористам приликата да се обврзам дека како извршна власт ќе го направиме она што е наша должност да ги обезбедиме сите потребни услови за да функционира ефикасно правната држава во Македонија. Затоа се обврзуваме пред граѓаните, тоа ни е обврска и како држава, за да ги почнеме преговорите со Европската Унија во јуни и да станеме членка на Европската Унија. Ефикасен правен систем ни е потребен и за членство во НАТО, што очекуваме да се случи многу скоро, почнувајќи го процесот веќе уште од февруари. Редно е да покажеме заедно дека може Македонија да биде пример и да во обезбедувањето на правото како врвно и демократско човеково право. Дебата има и ќе има понатаму, но важно е ние да знаеме дека делиме правда. Почитувани судии и присутни, важните закони што се однесуваат на ефикасното правосудство очекуваме до нова година да влезат сите во собраниска процедура. Предлог законите за изменување и дополнување на Законот за судови и Законот за судски совет на Република Македонија се работени од стручната работна група составена од судии, професори, поранешни судии на судот за човекови права во Страсбур, членови на судскиот совет на Република Македонија и така натаму. Измените и дополнувањата се согласно препораките дадени од Венецијанската комисија, ГРЕКО и Оценската мисија на ТАЕКС за обука на суди и јавни обвинители според насоките утврдени во Стратегијата за реформи на правосудниот сектор, а ја поминаа и расправата во Советот за реформа на правосудниот сектор и како што сум информиран, нивното донесување е поздравено.